Јавното здравство најдоцна до март ке се зајакне со 1200 нови здравствени работници, потврдуваат надлежните. Министерот Таравари вели дека владиниот филтер за вработувањата е поминат. Сега се е во рацете на директорите на јавните установи да направат реорганизација колку и каков персонал им е најпотребен. Според директорот на Фондот за здравство, најнеопходни во системот се медицински сестри и болничари. Сите процедури во владата се поминати со дозвола од Министерството за финансии, сега преостанува да ги реализираат директорите. Јас се надевам дека договорите им се продолжени за 3 месеци за секој случај да не остане некој без работа или да се отстрани. Значи во процедура е новогодишни празници се, јас се надевам дека ќе се реализира во почетокот на јануари, бидејќи знаете опфатот е 1200 вработени. Конечната одлука дека нема да има трансформација на договорите на дело со закон, туку сите јавно здравствени установи имат обврска да поднесат барање до Министерство здравство и преку фондот до Министерство за финансии за нови согласности за вработување во 2025 и тоа да се реализира до 31 март 2025 како краен датум. Ако ни се случи пандемија, ќе нема кој да не лекува на инфективна клиника. Има недостиг од 100 здравствени работници, обелоденија од Фондот за здравство. Фалат сите профили на работници, од доктори до хигиеничари. Според директорот Клековски, на оваа клиника и треба итна интервенција. Состојбата со инфектолози е критична на територијата на целата држава, бидејќи има многу мал интерес за специализација по инфективни болести. Во повеќе болници сме на пензионерите останати со продолжување до 67 години и така натаму. И ние мораме да и со програмата за специализација меѓутоа и со мотивацијата на персоналот да обезбедиме ладен погон. Раководството на Фондот за здравство уверува дека 2025 година ќе биде поуспешна од претходната во областа на здравствениот систем. А кога станува збор за проширувањето на позитивната листа на лекови, оттаму велат дека се прават напори набрзо да има нови лекови на позитивната листа. Се размислува и оние лекови кои чинат од 50 до 100 денари да се заменат со поскапи лекови кои ќе бидат на товар на фондот.